Благодарност на Аллах Азза ва Джелле. Салават и селам на неговиот пејгамбер и миленик Мухаммед ибни Абдиллах саллаллаху алейхи ва селлем. Негова честна фамилија, асхаби табин и сите следбеници на овој дин. Аллах Азза ва Джелле во Куранот во две места спомнува Куллу нефсин заикатул маут. И секоја душа ќе ја вкуси смртта. Потоа вели во сура Али Имран: "Ва иннама туваффауна уџурекум јаум ал-кијаме." А вие вашите награди, вашите плати ќе ги добиете потполно и целосно на судниот ден. На судниот ден човек ќе добие плата. Награда или казна. И потоа продолжува и вели: "Фемен зухсиха ан нари ва удхила ал џанна факад фаз." А кој ќе биде оддалечен од огнот и влезе во џеннет, ва удхила ал џанна, и влезе во џеннет, факад фаз, тој успеал. Тој е спасен. Тој постигнал успех. Вомел хајату дунја илла метаул гурур, а уживањата на овој дунја лук се многу кратко. Што сака да каже Аллах за Джелле? Ако преведеме во денешен речник или во денешен ден, денеска е джума. Некој ќе дојде на джума, ќе кланја, ќе се моли. За некој е петок, не дошло на джума. И тој живе и ние живееме. И тој ќе заночи и ние ќе заночиме. Меѓутоа и ние ќе умреме и тој ќе умре. Па тога ќе добиеме награда или казна. Фемен зухсиха ан нар. А кој ќе биде оддалечен од огнот? Значи, кој на судниот ден Аллах ќе го оддалечи од огнот, значи ќе го спаси од оган, од џехеннем, од пекол. Ва удхил ал џаннет, и влезеш во џаннет, факад фаз. Тога си постигнал вистинска среќа. А на оваа дунја, вели Аллах, ва мал хајату дунја илла метаул гурур, а животот на дунја е само кратко уживање. Животот на овој дунјалук е само кратко уживање. Значи, без оглед, како е овој дунјалук ќе помине. Е сега, вели Мухаммед салаллаху алейхи ва селлем во еден голем и величествен хадис. Голем и величествен хадис. Од Абдулла ибн Амр ибн Ас, ради Аллаху анху, хадис го бележи има Муслим, вели пратеникот саллаллаху алейхи ва селлем: "Фемен ехабе минкум," а кој од вас сака да се оддалечи од джехеннем и да влезе во дженнет? Видев, верникот мора да има желба. Најголема желба на верник е да влезе во дженнет. Зошто во дженнет? Бидејќи само во дженнет можеш да се одмориш. Само во дженнет можеш да уживаш. Вечно да бидеш млад. Никогаш да не се разболеш. Вечно да бидеш богат, никогаш сиромав. И сега, кој од вас вели, посакува, а муслиман што доаѓа на джума, муслиман што сведочи ла иля илля Аллах, тој мора да биде негова цел дженет. Па кој од вас посакува да се оддалечи од джехеннем и сака да влезе во дженет, фелте тихи мени е туху, нека му дојде смртта додека тој се наоѓа во две состојби. Кои се две состојби во која да дојде смртта? Прво, ва хва юмин биллах вал јум ахир. Прва состојба, ти доаѓа смрт, а ти веруваш во Аллах и во последниот ден. Ти веруваш во Аллах и во судниот ден. И второ, вал јати иле наси, и нека им приоѓа на луѓето, еллади јухиббу ен јута илејхи, и нека им приоѓа на луѓето како што сака тие да му приоѓаат. Односно, нека се однесува со луѓето како што сака тие да се однесуваат кон него. Нека им прави на луѓето како што сака тие да му прават нему. Ова правило, животно правило,
кога би се применува во живот, значи кога би се применува во живот, да човек прави добро како што сакаме му се прави добро. Да човек избегнува лошо, бидејќи не сака никој да му прави лошо. Верувајте или не, тогаш многу поинако ќе ни беше нашава состојба. Многу поинако ќе беше нашава состојба. Кога човек би бил самиот кантар, вага, да се мериш. Дали сакаш да живееш, сакам. Дали сакаш да имаш, сакам. Зошто не посакаваш и другиот има. Дали ти кога работиш, сакаш на крајот некој да ти оплати хакот, кој кога заслужуваш? Сакаш. Зошто ти ускратуваш туѓ хак? Човек не е свесен, за жал, не е човек свесен дека тоа се врача уште на дунја. Кисатун вакаије фи алвакт алхали, вака вели. Жива случка во скоро време. Според раскажувачите и според банкотата која се употребува оваа приказна, се однесува за Египет. Во Египет. Вика, имаш еден човек, син, а друг имаше черка. Овој што имаше син, момче, ја побара черката на другиот. Прифатија. Заклучија ничак. И одредија мехар, венчанта, 500, вика, хамсо ми е джунејх на арабски. 500 фунти. Во Арабија, кој ќе спомнеш, джунејх, значи фунта. Меѓутоа, не англиска, туку египетска фунта. 500 фунти. Меѓутоа, во тогашно време, 500 фунти египетски биле голема сума на пари, големи пари. Меѓутоа, за кратко време, без се уште да влезат децава, и се разбираме што неќе да влезат. Значи, без да склопат брак, без да влезат, без да земе тој дома, без да влезе со неа, да спие, се расипа ничахот. Во тој случај, таткото од черката треба да ги врати парите, бидејќи немало брак, немало заеднички живот. Кога се расипа ничафот, таткото на синот, на детето му рече да ми ги вратиш тие 500 джунејхи, 500 фунти. Ма, тоа нише, не ми си дал ништо. Пошто да не гира. Маше, како бе не ти дадов? Па не ти дадов, ако фрли ме ништо 500 египетски джунејхи, значи джунејх фунти, мехар, децава не влегува, работава се расипа, врати ми го, хакот. Бегај таму, ти не ми си дал ништо. Ќе те тужам, тужи ме, бе. И луѓе не се знаат дека тужи ме. Може да те тужам на Дунјалучки суд, кој може да подмитиш, а знаме примери на корупција, на мито, на подмитување, Аллах да чува, ама има и Божи суд. Само што Божиот суд сака време. Ово Дунјалучко може овде ка утре да биде. Ама Дунјалучкиот е после смртта. Тоа е разликата. И вика, овој отидува на суд, 20-та, судијата им закажа джелсе, джелсе значи седница или рочиште, и седна. Што е проблемот? Рече, нашите деца склопија ничах, јас како татко му дадов мехар за неговата черка 500 египетски фунти, меѓутоа деца не влегува, работата се расипа, и ја го барам хакот, моето. Рече, имаш доказ? Немам. Заколни се. И тој рече, «Валлези ла иля илла ху гайру». «Валлези ла иля илла гайру». Се колна во Аллах кој нема друг Бог. Му дадов 500 фунти. И тоа му дадов во зарф, во плик, 50 банкноти по 10. Значи, многу прецизно. Потоа судијата се сврте кон другиот. Му рече, човекот тврди дека вака и вака. Дали човекот ти даде? Не ми даде ништо. Заколни се, валлахи, биллахи, таллахи. Исто. Се колна валла кој нема друг, не ми дал ништо. И судијата пресуди во корист на вториот. Потрча дома овој човек, мислејќи дека се спасил од судијата на дунја, ама заборавил на судијата на небо. Потрча да ја каже на жена му дека успеал да победи на суд. И тоа со лажна заклетва и земајќи го Аллах како доказ.
Не помина, значи. Кратко, черка им, која требаше да се мажи, се пожали на силни болки во стомак. Ја однесува на личниот или локалниот доктор. Доктор рече, ова не е моја работа, нешто е поголема работа. Одите во главен центар. Каде одете во институт за онкологија? Кога отидоа во институт за онкологија, докторот утврди дека таа девојка боледува од рак на црн дроб, рак на џигер. Човекот, лекувајќи се за својата ќерка, ги потроши тие 500 и други пари. И пак на крајот, и парите ги потроши, и ќерка му пресели, почина, умре. Човекот мисли дека со важно колене, со алла, валла и билле, ти може да се куртулиш. Меѓутоа и парите ги потроши, и ќерката. А плюс, го чека казна на ахирет за заколнување лажно во име на Аллах Азе во Джелле. Дали сакаш некој да ти измами? Не сакаш, немој. Ел Маамун бил Абасидски халифа. Тој бил син на Харун Рашид, Абасидски халифа. Како од тоа што време, така и денеска. Елитата, аристократијата, богатите луѓе, своите деца не ги пуштат во обични училишта. Сите овие кои се премиери, министри, големи луѓе, кралевите во арапскиот свет, тие нивните деца не ги пуштат во обични школи. Ги дават во елитни училишта, да бидат елитни деца со посебна. И тогаш така било. Харун Рашид му земал за неговиот син, Ел Маамун, посебен учител, да го учи специјално само него. Еден ден учителот, со стапче, го удри на Маамун, на детево, насилно, безправедно, без да сгречи нешто. И дете му рече, зошто ме удри учителе? Молчи. Молчи. Ама не можеш да заборави ова. Некој да те удри, бесправно. И не ти дава изговор, не дава зошто. Го чуваше цел живот тоа во себе, се додека на ден кога почина татко му, тоа стана на власт. Тоа стана халифа. Тоа стана поглавар на држава. И ведне само што дојде на власт, рече, донесете ми го тој учител. Види сега, може 20 години поминале, може 30, Аллаху алем. Аллах знае. Донесете ми го него. Го донесете учителот, што го учил кога бил дете, кој го удрил со стапче бесправно, неправедно, од зулум. Рече, ме познаш мене? Како не? Рече, аз ти бев учител. Зошто ме повика? Те повикав за стапчето. Кое стапче? Тоа што ме удри. Значи, цел живот го носиш тоа стапче на себе. И тоа не го забораваш. Ја да, рече, ме боли. И ми е криво. Зашто ме удри, не сум сгрешил? Рече, те удрив. Види сега, паметен човек. Те удри, бидејќи во тебе видов знаци на интелигенција. И предвидував, прогнозирав, дека ти еден ден ќе бидеш халифа. Еден ден ќе бидеш поглавар на муслимани. Водаш на муслимани. Па што значи некому неправедно да му земеш? Ти го носиш таа болка 30 години. Може ми некој ќе носи 50 години. Те удрив неправедно да знаеш што е неправда. Да судиш, да владееш праведно, секому да му го дадеш неговиот хак. Глеш денеска луѓе, имам фамилија судија, имам пријател судија, имам пријател полиција, имам пријател... И луѓе се опуштиле да не почитуваат, глеш, се вози лудо, не се почитува собрачај, се кршат прописи, зашто имам познанство. Луѓе го заборава дека кај Аллах Азе ва Джелле. Зашто викаме? Валлахи пејгамбер салаллаху алейхи ва салам. И вели на ќерка своја Фатима, Фатима бинту Мухаммед, и вели, ја Фатима бинту Мухаммед, и амели, фе инни ла угни анки мин Аллахи шеја. О, Фатимо, ќерко Мухаммедова, работи, труди се, јас не можам ништо да ти помогнам пред Аллах. Пејгамбер вели на ќерка, ќерко, труди се, работи, јас не можам ништо да ти помогнам пред Аллах. Треба своји дела. Затоа, да човек се однесува кон другите, а подобро правило, однесувај се кон другите како што сакаш Аллах да се однесува кон тебе. Зашто ако пример некој ти лоши, ти врати зло, однесувај се како што тој ти се однесува, значи да му вратиш. Не, не. Биди со поголемо срце да му простиш на душман.
فلي الله وكنا في سورة النور ولا يأتل الفضل منكم وسعة أن يؤتوا للقربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا يحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. И нека не се колнат богатите и гледните от вас, дека нема да ги помагаат сиромашните. Имаше еден човек, свикаше Миста. И той зборуваше лошо за черка на Убекър, дека починила блуд. Види мој муавет сега. Овој муавет само да го замислиш. Миста ибн Ефафе. Да ти човек те рани, Ебу Бекр ради Аллаха, му бил роднина, фамилија. И го помагал, ој сиромав, човек му помагал. Се овој ти го помогаш, и тој ти зборува за черка дека е блудничка. Можеш го да поднесеш ти, или јас. Клевата некој те оклевети черка. И Ебу Бекр рече, од сега натаму ќе готово. Нема да му помогам, нема да му дам помош. И Аллах го спушти овој курански ајет. Аллах го спушти куран. Нека не се колнат од вас, богатите, угледните, дека нема да ги помагаат. Помагајте ги! Не заради нив! Еле тој хибуне, јак фир Аллаху лекум. Дали сакат Аллах да ви прости? И Ебу Бекр рече, валлахи, валлах, сакам да ви простиш. О, Аллах, сакам да ви простиш. И затоа положи да го помага својот роднина, кој ме обвини и се вклучи во тој процес, во тоа фитне, кој свика хадисатул ифк. Хадисатул ифк, значи настанот на клевета против Аиша ради Аллаху анха. Значи, дали ние, како муслимани, ние, за жал, валлахи, сме многу слаби. Можеме да им честитаме на браќа албанци. Човек му убил син, тој му убил черка или нешто. И доаѓа ојѓа со луѓе и вели, еј, помирете се, нема. И валлахи во джамија, посебно во Косовска Митровица, и да не знам, во други места, да имам Скопје, фери целија ми еден ојѓа. И фамилија, што убиство, крв паднало, крв. Убиство, еден нему тој, нему тој, не може, три, пет убиства, крвно мазда. И пак видиот имаат имам да прижат рака. Ние за ситница, бе, за ситница. Ние сме катили, бездушници. А паќаме на сежда. Кому паќаме на сежда? Кому се омиш? Аба ти ако падне на сежда, ако не ти омекне срцево, што правиш? Намазот и бадето, верата, треба да направи вуќе. Ми може да сгрешим, ја може да сгрешим. И во собрачајки, и во се. Ама да видам човек, да речем, човек, хавал чини, сгрешим, не сакам, не може, прими ме, покај ме. Зошто да немаш тако срце? Затоа, верата не е зборови, верата е дело. Па затоа немој да дозволиш да ти дојде смртта без да ги имаш овие две работи. Верување во Аллах и во судни ден, и да правиш добро на луѓето, како што сакаш да се прави добро, прави добро, како што сакаш Аллах да прави со тебе.